Судот под плаштот на СДСМ. Филип Андонов Сокол, наместо да му определи притвор, само му одземал пасош. Му се отварал и патот да избега. Не е чудно зошто СДС грчевито се бори за корумпираните судии и ги брани со последните сили. Тие се последниот бедем на нивната криминална империја. Корумпираните судии кои го пуштија на слобода Филип Андонов Сокол, кој шетал притвореници осомничени за тешки кривични дела како да се на екскурзија, се одговорни ако тој се даде во бегство. Со што судот се убедил дека Филип Андонов Сокол, кој шетал опасни затвореници низ Скопје, наместо да биде во келија, нема да се пушти во бегство? Ова се истите судии кои го ослободија убиецот на Фросина. Судиите кои под влијание на Наке Георгиев и Иџет Мемети му дадоа поблага казна на Боро Малборо. Судиите кои ги чуваат криминалците од СДС. Ова се судиите кои во своите домови имаат штабови на СДС. Од ова е јасно зошто мора да има реформи во судството. Со вакви одлуки, довербата во судството ќе го пробие дното. Ќе нема ниту еден граѓанин кој ќе верува.